Јас мислам целосно не, поради тоа што тоа што маркетер може да смисли, што е тотално надвор од сите граници и рамки, кој што е тотално, да речеме, и сулудо да се комуницира, вештачка интелигенција не може така да размислува. Може да тргнеш кон кампања, да направиш некоја сулуда реклама која што тотално е рандом, меѓутоа ќе го привлече вниманието на луѓето и на крајот од рекламата да имаш некаква поента, значи да врзеш нешто што е дури онака, како да кажам, идиотски и бесмислено и невозможно и неверојатно, бидејќи тука веќе удираш на еден друг вид на човечка емоција, каде што привлекуваш внимание на друг начин. Има толку многу креативни работи кои што човечкиот мозок може да ги смисли за да привлече внимание, што мислам дека вештачката интелигенција не може никогаш да стигне до тој момент да измисли нешто ново. Меѓутоа, тоа што е веќе етаблирано, ако сакате на безбеден начин да играте, апсолутно можете со вештачка интелигенција, ако знаете доволно, да бидете еден човек, тим кој што може целосна кампања од нула да смисли.